Граѓанско-демократската унија за председателските избори размислува да оди самостојно со свој кандидат. Не ја криеме нашата амбиција за тоа да се обидеме на досегашните политички играчи малку да им ги разматиме водите. Сепак партијата е со стаж од само 6 месеци, а председателските избори се веќе во март, па од ГДУ за првите избори по нивното формирање не оставаат ништо на случајноста. Се разбира дека Граѓанско-демократската унија започна процес за разговори со други политички субјекти од нашиот политички спектар со јасна визија да издигнеме наш автентичен конзервативен десен кандидат за председател на Република Македонија. Се разбира, тоа е процес кој што предстои пред нас. Имаме веќе неколку интересни имиња, но некако зачуваме на овој период како тајна. Во следниот период од време се разбира кога ќе дојде моментот за номинации и Граѓанско-демократската унија ќе си го каже својот збор по тоа прашање. Што и како ќе се случува и за која опција ГДУ ќе се одлучи, време за одлука има уште малку. За сега, оттаму се воздржани околу коментари и за имињата на партиите со кои преговараат и за условите. Исто така, во тајност се чуваат и имињата на кандидатите со кои преговараат за евентуален самостоен настап. Во меѓувреме од Граѓанско-демократската унија работат на комплетирање на партиската структура. Викендов во Штип го формираа првиот партиски огранок, а наскоро слична постапка следува и во останатите општини од државата.